Во рамките на проектите на Владата на Република Македонија, Купи куќа за млади и Купи куќа, купи стан, во текот на вчерашниот ден во Кичево беше одржана презентација, каде на присутните заинтересирани граѓани им беа презентирани поволностите кои се нудат со овие владини проекти. Во рамките на проектот Купи куќа за млади, владата има два модели на субвенционирање на станбен кредит: субвенционирање на рати и субвенционирање на учество. Преку моделот субвенционирање на рата, владата дава неповратни средства, и тоа на месечниот ануитет, тоест на главницата и заедно и на каматната стапка, и тоа во првите 8 години од исплатата на кредитот, во износ од 80% неповратни средства и во деветата, 10-тата и 11-тата година во износ од 50% неповратни средства. Каматната стапка за првите 5 години е фиксна, тоест во првите 3 години е 3,95%, а за четвртата и за петтата година е 4,44%. На презентацијата присутни беа и претставници на Општина Кичево, на подрачното одделение на Агенцијата за катастар и недвижности, како и претставници на дел од деловните банки со кои Министерството за финансии има склучено договор за субвенциониран станбен кредит. Општина Кичево се приклучува кон проектот на владата Купи куќа за млади и во тој контекст е спремна во наредниот период да распише објава за јавно наддавање или јавен повик на шест парцели во населбата Иванидол. Присутните кичевчани со заинтересираност за владините проекти. Проектот кој го предлага владата, Купи куќа, купи стан, е доста популарен меѓу населението, така да ние сме заинтересирани за проектот изградба на куќа. Што сметам дека има голема поддршка кај населението. Па сакавме да присуствуваме на презентацијата, да ги видиме кои се можностите и условите што ги нуди владата. Со проектот Купи куќа, купи стан, кој беше наменет за сите граѓани кои сакаа да дојдат до сопствен стан или куќа, проектот Купи куќа за млади е наменет исклучиво за младите кои имаат предизвик на почетокот на кариерата, а немаат заштеда да обезбедат куќа за себе и своето семејство.